Построго спроведување на законите и сериозна едукација на учениците против родово насилство за да се стави крај на немилите настани како оној од Кавадарци, каде девето оделенци споделуваа помеѓу себе монтирани и приватни слики на своји соученички, реагираат од платформата за родова еднаквост. Велат родовото насилство преку интернет просторот зема се поголем замав и директно се прелева во реалноста, а слабата системска поддршка и помош во земјава, како и злоупотребата на фотографии, видеа и податоци може да направи ненадоместлива штета врз децата. Особено апелираме за поефикасно и поедноставно поефективни мерки за институционална и законска правна заштита. Значи, постојат во законите начини како може и во кривичниот законник е вклучено и дигитално родово базирано насилство, некои форми на дигитално родово базирано насилство и треба да се пристапи кон поефикасно наоѓање и казнување на вторите лица, што може да влијае и на превенција врз дигиталното родово базирано насилство и на охрабрување на жртвите да пријавуваат. Злоупотребата на личното и интимното во дигиталниот простор станува се поизразено. И особено, значи, потребно и апелираме за правилно информирање за различните видови на дигитално родово базирано насилство. Онлайн вознемирувањето носи физички и психички последици на оние кои преживеале насилство, како страф, вознемиреност и несигурност, но и неможност да се излезе од кругот на насилство, укажуваат од платформата. Велат, тоа насилство влија и на секојдневното функционирање на една индивидуа и сериозно може да го наруши нормалниот тек на животот. По последниот случај во Кавадарци со монтираните експлицитни фотографии на соученички за кои и ОЈО отвори истрага, целта на девето оделенците била да ги навредуваат и смеваат и да нанесат штета на угледот на нивните соученички, кажа од обвинителството.